Пред повеќе од 1500 години, на север од реката Дунав, живееле народи кои ќе го сменат изгледот на Балканот – словените. Тие биле храбри, издржливи и љубопитни, секогаш во потрага по нови простори каде можеле да живеат во мир. Животот на север станал тежок. Земјата не давала доволно храна, зимите биле студени, а хуните и други племиња ги напаѓале нивните села. Затоа словените тргнале кон југ, кон плодните долини и топлите краишта на Балканот. Некои словени се населиле покрај Дунав, други стигнале до Егејското море. Во Македонија тие изградиле свои населби, склавинии. Живееле во мали дрвени куќи и се занимавале со земјоделство и сточарство. Во Македонија најпознати биле ринхините, сагудатите, драговитите и берзитите. Тие често се судругале со Византија и го напаѓале градот Солун, но никогаш не успеале да го освојат. Словените верувале во природата. Нивниот најголем бог бил Перун, богот на громот и молњата. Го славеле Велес, Лада, Весна и Дајбог. Кога дошло христијанството, старите верувања почнале да се менуваат. Мажите обработувале земја и ловеле, а жените подготвувале храна и чувале деца. Децата учеле од своите родители и играле покрај реките и шумите. Животот бил едноставен, но полн со песна и обичаи. Со текот на времето, словените ја прифатиле христијанската вера и се стопиле со старото население. Денес, нивното наследство живее во нашите имиња, јазик и традиции. Историјата на словените е приказна за движење, промени и прилагодување. Таа е дел од нашата приказна, дел од историјата на Македонија.